Ако пред мене се најде закон за кој што во советување или преку советите, преку мислињата на квалификуваните околу мене, ќе заклучам дека е неуставен, ќе му го предочам тоа на собранието, ќе побарам да ги образложам причините за ветото, ќе го предупредам дека и собранието и пратениците се под уставот и законите, а не надвор од него. Тогаш нема да биде важно која власт ќе биде на власт, која партија ќе биде на власт,